Државата им ги скрати парите на 26 политички партии. Одлуката е донесена откако и покрај тоа што имале законска обврска, партиите не ги доставиле финансиските извештаи. Донесена е одлука со која што практично е сопрено финансирањето на 26 политички партии заради тоа што ненавремено доставиле извештаи. Тоа е еден вид од контрола што практично и ги мотивира политичките партии да ги достават на време и да ги достават транспарентно извештаите. Но факт е дека треба да работиме на зајакнување на механизмите за имплементација на законските норми, бидејќи кај нас во нашите закони јасно е пропишано кои се забранети извори на финансирање. Тука вклучува финансирање од странски извори, финансирање од државни институции, од јавни институции, значи надвор од она буџетско финансирање кое што предвидено. Листата на годишно финансирање која се изготвува во Министерството за правда минатата година ја сочинувале 56 политички партии кои се финансирани од буџетот на државата. Распонот на средства се движи од 25 милиони денари за партијата која што добива најголемо буџетско финансирање, до 72.000 денари за политички партии кои што учествувале во коалицијата со некоја од поголемите политички партии. Надвор од овие средства, од државниот буџет се издвојуваат и 280.000 евра за годишно финансирање на партиско-истражувачки аналитички центри, кои што се формирани во политичките партии со цел да се овозможи истражувачка димензија и поаналитичко работење на самите партии.